Иницијативата 5 за 12 е партнер на Министерство за труд и социјална политика, а беше партнер и претходно кога ја креиравме програмата. Јас сум во дневна комуникација со нив, јас пред да дојдам во Штип бев токму да ги посетам во кампот. Поразговарав и со лидерите, но и со сите други кои што беа присутни таму. Она кое што го разговаравме и кое што јас го дадов како изјава пред токму еден месец е преточено во законски текст и тоа е фактичка состојба. Вие може, текстот е јавно објавен, достапен, доставен и до нив, тие се членови на работната група. Многу е важно да знаете дека ние секој ден работиме за унапредување на правата на лицата со попреченост. Зошто? Во моментов се гради Центар за поддршка на дечиња со Даунов синдром. Во моментов предвидуваме во законот персонална асистенција, што досега во Закон за социјална заштита никогаш не била предвиден. Ние не можеме утре да имаме персонални асистенти ако немаме законски основ и ако ние навистина немаме стандарди и протоколи по однос на персонална асистенција. Навистина сметаме дека и онаа мерка која што му ја нудиме во законот сега, а тоа да посебниот додаток преминува во додаток за туѓа нега директно, без да поднесуваат барање, а исто и посебниот додаток го отстрануваме како бариера да секоја година мора да поднесуваат соодветна документација. Сето тоа е олеснување на родителите. Дополнително со Министерството за здравство комуницираме да конзилиарното мислење за туѓа нега се укине. Со тоа се штедат средства на секое семејство, но исто така шетање од институција во институција. Навистина сметам дека многу направивме во овој месец и тие се партнери, секој ден сме во комуникација и навистина не гледам пречки да понатаму тоа ни остане така и да направиме најдобри промени во интерес на децата и лицата со попреченост.